Здраво, драги родители! Добре дојдовте на видеата за свесното родителство. Во овие видеа застапени се содржините од книгата на авторката Шефалица Бари "Надвор од контрола". Денес ќе зборуваме на тема "Дозволете последиците да си ја завршат својата работа". Всушност, оваа тема е за тоа, Шефали овде ни објаснува како да направиме разлика помеѓу она што значи природна последица, наспроти казната, кој што често пати родителите знаат да ја внесат во како една одредена дисциплинска постапка во рамките на своето воспитување. И Шефали веднаш да се пренесеме во нејзиниот свет, каде што Шефали предава на една од токму на оваа тема со родителите, и еден родител дошол и го поставил прашањето: Шефали, јас доколку не го подмитам или не го казнам своето дете, моето дете нема да го направи она што јас го сакам. И јас сметам дека мора да детето мој да сноси одредени последици за неговото однесување. Ти што ќе кажеш за ова? И Шефали им објаснува: родители, јас навистина спрема мене сметам дека неопходно детето да сноси одредени последици за неговото однесување, затоа што последиците всушност што се? Тие се начин на кој што детето се саморегулира и се самодисциплинира, се учи на самоодговорност. Меѓутоа, една работа треба да знаеме, родители, што всушност представува последицата, а и да разбереме дека последиците се фундаментално различни од казните. И таа спомнува за одредени нејзини предавања и за нејзината работа, каде што децата со родителите, кога ги прашувала за последиците, децата ќе спомнеле последица како, например, што им ги давале, така кажувале родителите, им ги давале на децата, последица како забрана да не оди повеќе на игралиште. И тогаш Шефали ќе го прашала детето: а што се случи последно на игралиштето, што мајка ти тебе ти забрани да одиш таму? И детето одговарало: ништо не се случи, ние супер си поминавме на игралиште. Меѓутоа, мајка ми секогаш така ми вели кога треба да кога не ја слушам, кога смета дека не се однесувам соодветно. И таа тогаш ги прашала родителите: родители, дали е можно да сме направиле ние одредена грешка во терминологијата, да сме направиле замена во терминологијата, да мислиме дека даваме последици, а всушност да даваме казни, затоа што ова мајка итекако ги побркала работите во смисла на тоа што значи да се дозволат последиците да го просветлат нејзиното дете. Само кога детето ќе ја почувствува последицата од своето однесување, тогаш тоа ќе може да ја разбере пораката. Ако ние изречеме казна, детето нема да ја разбере пораката, туку тоа ќе се чувствува навредено, ќе се чувствува огорчено. И тука е разликата меѓу овие два пристапа, кога се дозволува детето да ја научи природната лекција, природната последица заради своето однесување од една страна, и помеѓу она да му се даде, што значи да му се даде казна на детето. И токму поради тоа Шефали им објасна на родителите: кога велиме последица, мислиме на последица. Не можеме ние да мислиме на последица, а да даваме казна, затоа што тие две работи не одат заедно. И децата итекако многу се свесни кога ние му зборуваме дека ќе сноси последица, а всушност тие многу добро знаат кога добиваат казна, кога се казнети од страна на своите родители, затоа што самото дете и поседува такво внатрешно знаење. Исто така Шефали
им објаснува на родителите дека често пати добивала чудни прашања од нивна страна. Ја прашувале, на пример, какви последици да му дадам на моето дете за неговото однесување, и шефали тогаш ги прашувала ако последици вообичаено станувал збор за тоа кога, на пример, детето не пишувало домашна работа или не слушало или пак не јадело одредена храна или пак не спиело и така натаму. И шефали тогаш им одговарала: што сакаш да ми кажеш со тоа да му дадеш последица на твоето дете? Затоа што идејата да се дава последица на детето е на вистина потполно промашена работа. Ние не можеме да му даваме последици на децата. Значи, тие не се нешто кое како производ е оставено на полиците на некој супермаркет и ние ќе можеме да го земеме од таму и да го купиме, да го донесеме дома и да му го дадеме на нашето дете, затоа што последиците се нешто кое што се самите тие вградени во самото однесување, во самите постапки на детето. Ние апсолутно немаме никаква врска. Тие ќе се случат без разлика дали ние постоиме или не постоиме, дали ние не можеме да им ги дадеме на нашите деца. Меѓутоа, во моментот кога ние помислуваме каква последица да му дадеме на нашето дете, ние автоматски се пренесуваме во сферата на казнувањето. Значи, ние напуштаме сферата на последиците, влегуваме во сферата на казнувањето на децата. Зашто? Затоа што последиците се природни. Што значи тоа? Дека тие всушност се вградени. Значи, тие на некој начин постојат во самата постапка која што ќе направи детето. Тие се токму така, значи, испреплетени затоа што делуваат врз основа на еден природен закон, акција, реакција. И се што се бара во тој момент од родителот, што е? Да се тргне настрана, да остане смирен и да дозволи последицата да се одигра својата работа. Ама тука, вели шефали, е најголемиот проблем. Зошто? Затоа што ние како родители сме научени цело време да им даваме совети, да ги подучуваме децата. И што се случува со тоа? Со тоа ние едноставно влегуваме во една идеја дека несоодветно е ние да дозволиме оваа природна лекција да се случи. Значи, која што треба да ја доживее детето. Меѓутоа, што вели едно многу битно нешто шефали им го објаснува на родителите. Отстранувањето на дисциплината од воспитувањето бара од родителите да можат да дозволат природните последици да го коригираат однесувањето на детето. Затоа што дисциплината е контрапродуктивна. А изложувањето на детето на последиците од неговите постапки, од неговите однесувања е многу моќен природен алат или природна алатка која што му дава на детето да учи за себе, да учи за своето однесување. И постаат вели природни последици кои што носат позитивни и негативни резултати. Значи, во зависност од тоа каква е постапката на детето. И ако детето направи постапка која што во себе содржи позитивни квалитети, ќе се подигне и квалитетот на животот на детето, неговото функционирање во светот ќе се подобри. Ако детето направило некоја негативна постапка, тогаш квалитетот на неговото живење ќе се отежни. Меѓутоа, да се дозволи вели природните последици на вистина да си земат свој удел во
воспитувањето на децата, значи самите тие да може природната последица да го научи детето да се само регулира, само да се коригира, само да се да се дисциплинира, не представува казна, туку тоа е неопходен дел кој што треба да се случи во растот и развојот на самото дете. Значи, тоа нешто по автоматизам се случува, затоа што е по автоматизам и вградено, природната последица е вградена во однесувањето и во постапките на самото дете. И природните последици тие не вклучуваат принуда, ниту пак во нив се не е внесено починувањето на децата од страна на родителите. Туку во таквите случаеви кога природната последица е оставена да делува од страна на родителот, која е улогата на родителот? Улогата на родителот е да му помогне тогаш на детето тоа да може на најадекватен начин да одговори на последиците кои што ќе му се случат, преку зголемување на животните вештини на детето во насока тоа да биде, значи да му се зголеми неговата досетливост, преку охрабрување од страна на родителот, преку водство од страна на родителот, и овој пристап на вистина е многу моќен, но Шевали вели не е толку лесен. Зошто? Затоа што бара голема проникливост од страна на родителот. И нешто кое не доаѓа така лесно, и меѓутоа овој аспект всушност е навистина доста значаен, затоа што го води родителот кон едно ефикасно родителствување. Значи, што прават, што дозволуваат природните последици? Дозволуваат родителот да се повлече постепено и животот да ги учи на вистинската лекција која што всушност детето треба да ја научи. Но таа вели во своето искуство гледам дека се повеќе родители сметаат дека ги учат децата веруваат дека ги учат своите деца за причини и за последици, меѓутоа таа вели родителите се прават во своето родителство освен тоа што тоа да го направат. Зошто? Затоа што таа вели причината и последицата тие се всушност природни закони или еден од основните закони на универзумот, што сугерира овој закон. Овој закон сугерира дека сите дејства се меѓусебно зависни, односно секое предизвикано нешто активира друго нешто. И единствената причина, таа им вели на родителите, зошто децата не се учат на самодисциплина, е заради тоа што не постоело доволно ефикасно спарување на причината со последицата. И зошто тоа се случува? Најчесто се случува заради мешањето на родителите, или како вели, заради преголема предозираност на родителите во природните последици. И тука таа им објаснува на родителите еден пример за начинот на кој што ние како родители на вистина сакаме да го скратиме ефектот од последицата, е најчесто кога имаме желба ние да ги заштитиме нашите деца, да, например, едноставен пример, кога не сакаме да истурат вода и даваме совети, инструкции пред време, тури помалку вода, стави помалку вода во чашата и така натаму. Значи, последиците се нешто кој што децата природно ги учат, под услов родителите да не се мешаат тука. Значи, што ќе се случи? Ако не се мешаат родителите, природно децата се учат на самодисциплина, се учат на самодоверба, на чувство за самоодговорност и така натаму. Единствениот пат кога треба родителите да се вмешаат
во природните последици е кога навистина постои опасност по животот на самото дете, односно, например, кога детето истрчува на фреквентна улица или кога постои некоја субстанција која што е штетна по неговото здравје, по која може да посегне, или пак да се повреди себе си, или да повреди некој друг. Значи, тоа со други зборови постојат последици кои што по својата природа навистина можат да делуваат штетно по здравјето на детето, затоа што детето е многу мало или затоа што детето не знае. Меѓутоа, во сите други околности, таа вели дека ние како родители мора да бидеме внимателни како се мешаме како родители во природните последици, кои што детето навистина треба да ги одживее, и тука не се отстранува фактот родителот да го подготви пред време детето за негативните последици кои што би можеле да ги доживее детето од таа негова одлука или од тоа негово однесување кое што решило да го направи, помагајќи му на детето пред време да свати дека значи може да се случи нешто кое што тоа не го сака. Меѓутоа, ако детето и после тоа упорно не ја прифати, не ги прифати тие предупредувања од страна на родителот, важно е да се остави детето да ги оживее тие природни последици, значи природните последици да си ја завршат својата работа. Тука, таа вели, шефали е најголемиот предизвик кај родителите да бидат многу трпеливи, затоа што често пати со последиците секогаш не можат да го научат детето на лекцијата од прва, туку ќе треба да се случат, например, да се зголеми нивото на последици за да може детето навистина да ја научи лекцијата во својот живот. Едноставен пример со водата, значи некој дете можеби ќе треба повеќе пати да истури вода пред да се научи колку вода да стави во чашата. Или пак можеби детето ќе ја научи од прва лекцијата доколку исчисти позади себе, меѓутоа треба тука да се има во предвид колку е способноста, значи моториката колку е развиена кај детето, колку е координацијата развиена, мускулатурната координација кај детето развиена и така натаму. Значи, доколку родителот тој не интервенира за да го спаси детето од природните последици, шефали смета дека детето обавезно ќе ја научи, значи животот ќе го научи, ќе ја научи таа природната последица ќе го научи детето само да си се коригира, под услов, значи повторно да кажеме, кога не станува збор за смрт, не дај Боже, или за смртни опасности, или пак за некои опасности, потешки околности и така натаму. Меѓутоа, единствениот, најчестиот проблем со кој што шефали, им спомнува на родителите, со кој таа се справувала во насока на оваа тема, кога им објаснувала шефали за природните последици, како која е разликата помеѓу природните последици и казните, таа ги нарекува вештачки последици, родителите не можеле потполно да ја разберат таа разлика која што постои помеѓу нив и често пати повторно влегувале во тие замки на казнување на децата и дава едноставен пример на родителите, им вели, ќе земам пример со, например, кога вашето дете не сака да напише домашна задача и голем број од вас како родители ќе ми кажат, тогаш јас му забранувам на моето дете да ја гледа својата омилена телевизиска програма. Сега да ве прашам, родители, овде, дали сметате дека е ова природна последица од однесувањето на детето или пак представува една произволна наметната казна? И тука им сугерира на родители, размислете малку повеќе. Дали вашето дете, откако тоа ќе му го кажете,
ви се случило да ви каже: леле мамо, јас сум пресреќен, научив многу важна лекција од ова што ми го кажа, повеќе никогаш нема тоа да го направам. Или вашето дете веднаш се влегува во една невреденост, во една огорченост, ве гледа како најголем непријател, како уништувач на неговата забава. И таа вели, вистинското решение кое е, родители? Вистинското решение на ова нешто е ниту вие да го казнувате вашето дете, ниту пак да го презаштитувате вашето дете со проповедање, со давање совети и така натаму, туку едноставно да дозволите вашето дете да се изложи на природните последици од ова негова постапка, во смисла дека детето да ги доживее природно ефектите од неговиот недостаток за мотивација. И тоа може да се случи, кои би биле природните последици, например да добие лоша оценка. Меѓутоа, таа вели, сепак ова нешто ќе го научи детето дека да може тоа само да си ја доживее, да го доживее својот неуспех, од својот недостаток, од мотивација, од својот неуспех заради недоволното исполнување на неговата вродена способност да може да постигнува, и детето ќе почувствува тоа наспроти постојаното негодување од родителот заради неговото непостигнување. И таа вели, родители, ние наместо тоа да го направиме, во какви замки влегуваме? Влегуваме во замките, ако детето е грубо, му кажуваме дека нема да го носиме на роден ден, идната недела кај неговото другарче. Ако детето удри друго дете, ние веднаш ќе му удриме шлаканица на нашето дете, со што сметаме дека ќе го воспитаме на најдобар начин, така да не удира друго дете. Или ако детето донесе слаба оценка ќе му го земеме мобилниот телефон. Или пак ако лажи детето, ќе му забраниме да излегува некое време надвор. И таа вели, ова родители не се последици, ова се дефинитивно казни. Ние на овој начин ги казнуваме нашите деца. Меѓутоа, казнувањето не е продуктивно. Зошто? Затоа што не е поврзано со постапките на децата. Значи, директно не е поврзано со она што детето го направило. И детето не може да ја научи вистинската порака, неговото мозоче не може да ги поврзе на тој начин причините со последиците, затоа што не е природна последица, затоа што казните не се директно вградени во, како рековме, во однесувањето, во постапките на децата, и токму поради тоа тие немаат смисла, казните немаат смисла за самите деца. И токму поради тоа тие представуваат нелогичности, затоа децата не сакаат да бидат казнувани, затоа што казните се против нивното природно знаење. И токму поради тоа Шефали вели, единствено ако последицата не е на вистина последица, природна последица, секоја казна која што детето е доживува влијае директно како бумеранг врз однесувањето на детето, во смисла на зголемување на негативното однесување на детето и исто така продлабочување на разделеноста помеѓу родителот и детето. И овде сакам нешто да ви прочитам, кое што Шефали го напишала, аз сметам дека е доста важно, да им објаснува на родителите. Родители, реков дека родителите нанесуваат последици произволно, и го користам зборот произволно во наводници, намерно, затоа што последиците што ги наметнува родителот може да вклучуваат забрана на одредени привилегии, телевизиски привилегии, компјутер, мобилен, одење на забава, казнување со тепање во зависност од расположението на родителот во моментот. Вака наречените последици
може да бидат сериозни еден ден, а минимални следниот ден. И ова воопшто не е последица. Природните последици се секогаш конзистентни. Например, допрете жешка печка, ќе се изгорите. Ставате повеќе вода во чашата, ќе се излее. Секогаш кога нешто е наметнато, наместо по природен пат да се одигра, никогаш нема да функционира на долг рок. Вештачките последици не го учат детето за реалниот живот, бидејќи овие последици и не произлегуваат од реалниот живот, туку се идиосинкратични. Односно, го побарав овој збор, идиосинкратичен опишува навика, однесување или одредена особина или реакција која што е уникатна, необична, чудна или крајно специфична за одреден поединец, предмет или појава. Овде станува збор за одредена личност, одреден поединец. Значи, овде слободно можеме да кажеме дека вештачките последици не го учат детето на реалниот живот, затоа што се поврзани пред се со одредена навика, однесување и одредена особина на самиот родител. И токму поради тоа таа вели дека природните последици итекако му овозможуваат на децата на вистина да го научат тој закон, природен закон. Значи, еден од основните природни закони е тоа дека секоја акција предизвикува реакција. И кога му дозволуваме на децата да можат да ги доживеат слободно природните последици од своите однесувања, ние му овозможуваме на децата сами да можат тие да си го моделираат своето однесување, сами да можат да си го коригираат своето однесување, сами да можат да научат многу повеќе како да излезат од своите проблеми, како да развијат само одржливост, како само да си ги регулираат собствените емоции и преку тоа децата сами да можат да развијат еден значаен однос со самите себе си. И токму поради тоа што ние повеќе не сме помеѓу нив и помеѓу нивните доживувања, значи помеѓу нивните директни природни искуства, и децата секако дека повеќе нема да не гледаат како непријатели, туку едноставно сега, бидејќи нема потреба да ни се спротивставуваат, природните, значи последиците ги носат кон нас. Значи децата нас ќе не доживуваат како сојузници, во кои што кога сме им потребни, ќе дојдат кај нас, ќе бараат наша утеха, ќе бараат наше охрабрување и ќе бараат наше водство. Драги мои, тоа би било се за ова видео. Имајте убав ден. Се гледаме.